Неисплатени 30 плати, придонеси за 5 години и акции. Поранешните вработени во АД Медицинска пластика од Тетово 16 години чекаат да ги добијат своите права. Се работи за околу 500 вработени, а дел од нив денес се собраа да ги повторат нивните барања, откако добиле сознанија дека објектот на фабриката ќе се продаде. Секаде сме се обратиле и по приватни адвокати и неколку вработени имаат добиено тужби дека го добиле случајот, ништо не е исплатено. Има повеќе од вработените што не тужеле и сме чекале државата да ни го реши случајот. Со мирно, со фино, како секој вработен и секој граѓанин на Македонија. Значи, кога се продава фирма, прво се исплаќа долгот на вработените, а после они може да манипулираат и да продаваат високи цени. Не е битно, ние се радуваме дека некој ќе дојде и ќе ја купи нашава фирма, да не пропаѓа така. Значи, немаме против, ни против тој што ја продава, ни против купувачот. Ние се радуваме, нашите деца ќе работаат, може овде. И сега ве замолувам да ги известите цела Македонија. Го повикувам претседателот Димитар Ковачевски, премиерот, ако може, пошто почнат е скринингот за во Европска Унија, а они, бидејќи го имаат тој пат за да одиме во Европска Унија, на овој начин не може. Не може затоа што смо ние највеќе оштетени. За нас никој нема поведено никаква постапка. Вработените велат дека никому не е исплатено, иако дел имаат правосилни судски одлуки, а дел потпишале вонсудски спогодби. Немавме долго време земано плата, на моменти ќе земеме, на моменти не, и тоа дојде до една ситуација кога фактички не можеме више да работиме. Еле натераа некако да потпишеме вонсудска спогодба, ја ги имам тие документи, секој потпишал вонсудска спогодба со обврска на раководството дека по 3 години ќе ни ги врати парите. Рецимо мене, не знам, да не кажем колкава сума, али свите отприлика од 200.000 нагоре. Значи, должен. Значи, во моментот на стечај, пет доверителя имаше, еден од доверителите, а ние сме најголеми доверители, значи, 2 милиона евра. Фабриката за производство на медицинска пластика од Тетово беше единствена од ваков вид во Македонија и пошироко во регионот.